Земјоделците парите од субвенциите најверојатно ќе ги добијат од понеделник. Вака вели Игор Златков, ново назначениот директор на платежната агенција кој официјално утре ќе стапи на својата функција. Првично беше најавено исплатата на субвенциите да продолжи неделава, но тоа се пролонгира со назначувањето на Златков за нов директор на платежната агенција. Тој вели дека утре очекува да се заврши процедурата во централниот регистар и исплатата да стартува во понеделник. Списоците се вели веќе направени, тие списоци се за исплати на субвенции од 2015 и 2016 година. Според Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Антикорупцијската комисија веќе даде позитивно мислење за реализација на финансиската поддршка. Средствата се обезбедени. Преостанува уште Златков да го депонира подписот во централниот регистар и производителите потврдија дека добија ваква информација од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство поради што велат дека средбата што требаше да се одржи во понеделникот со ресорниот министер Михаел Цветков е одложена. По завршување на процедурите за депонирање на подписот на новиот директор на платежната агенција во Централниот регистар, очекуваме деновиве да почне исплатата на субвенциите, информираа од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Иако земјоделците и доа рок на актуелната влада до почетокот на неделава да почне со исплата, бидејќи во спротивно ќе протестираат, сега им останува да почекаат уште неколку дена. Во петокот Министерството ни соопшти дека треба да се депонира подписот на новиот директор директор на платежната агенција, а тоа значи дека на рендите денови ќе почне исплатата на субвенциите, изјави председателот на Федерацијата на фармери Никола Стаменов. Исплатата на субвенциите беше стопирана по последните парламентарни избори поради различното толкување на изборниот законник. За надминување на проблемот, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство изготви предлог измени, но на владината седница на која тие се разгледуваа, беше заклучено антикорупцијската комисија да се произнесе околу можноста за реализација на поддршката откако ќе ги согледа сите законски решенија кои го регулираат овој процес. Субвенциите за 2016 година треба да се исплатат најдосна до 30 јуни годинава, а за финансиска поддршка на земјоделството во 2017 година се обезбедени 100 милиони евра.